Благоја Георгиевски Буштур, еден од најголемите македонски кошаркари на сите времиња, е роден во 1950 година во Скопје. На 18-годишна возраст, првпат заиграл за Скопски Работнички против Борац од Чачак во Првата југословенска кошаркарска лига. Една година подоцна, тренерот Лазар Лечиќ го става младиот Георгиевски во игра во продолжението на натпреварот против силната Олимпија од Љубљана. Во тие последни 5 минути, Благоја постигнува 9 поени, Работнички ја слави победата и тој си го обезбедува местото во првата петорка. Оттогаш започнува неговата блескава кариера. Со младинската југословенска репрезентација ја освојува Балканијадата во Риека, а на младинското европско првенство во Атина го освојува четвртото место. На Средоземните игри, Георгиевски како член на југословенската кошаркарска репрезентација го освојува златото, а на Европското првенство во Западна Германија освојува сребрен медал. Учествувал на Олимписките игри во Минхен, а најголемиот успех во историјата на еден македонски кошаркар го постигнува освојувајќи сребрен медал на Летните олимписки игри во Монтреал. По завршување на активното играње кошарка, Буштур гради кариера и како спортски работник. Тој бил член на Управниот одбор на Кошаркарската федерација на Македонија и на Собранието на Македонскиот олимписки комитет. На Олимписките игри во Атина, Георгиевски е носител на македонското знаме. Бил и амбасадор на специјалните олимписки игри, а во негова чест, Купот на Македонија во кошарка го носи неговото име. Благоја Георгиевски Буштур се одликува со медал за заслуги за Република Северна Македонија.